На Никола Груевски сепак и понатаму ќе му се суди за случајот траекторија, одлучи Скопска апелација, иако пред еден месец судијата од кривичниот суд Горан Бошевски констатираше дека делото за екс-премиерот во овој предмет е застарено. Апелација по жалбата на обвинителството одлучила дека судијата не можел да донесе вакво решение, туку застареноста на делото се констатира единствено со одбивателна пресуда, поради што предметот се врати во Скопска единица. Од апелација вела дека одлуката е укината од формални причини. Со оглед на фазата во која се наоѓал предметот, судот немал можност да донесе решение за запирање на постапката, туку требало тоа да го стори со пресуда со која ќе се одбие обвинението, доколку има апсолутна застареност, велат од второстепениот суд. Според ова, делото примање награда за противзаконито влијание за кое Груевски е обвинет, а се однесува за злоупотребите при изградбата на автопатите Штип Миладиновци и Кичево Охрид, може да застари кога предметот ќе дојде до пресуда, но исто така останува и можноста тој сепак да биде осуден ако обвинителството во текот на судењето го преквалификува обвинението со потешко дело за екс-премиерот. Инаку апелација денеска одлучи и екс-министерот Миле Анакиевски, кој исто така е обвинет во овој предмет и наредните 30 дена да остане во куќен притвор. Судиите ја одбиле неговата жалба да му се укине притворот, кој му е определен за случајот Шпански скали, истрага која е завршена и обвинителството до Скопскиот кривичен суд поднесе обвинение.